Благодарам, колега Орцев. Значи, податоците кои што јас ги имам, ќе ви ги дадам слободно после, како што вие ќе ми го дадете ревизорскиот извештај 2009 година, иако тој е достапен на интернет, го имам прочитано. Околу цените на лековите, референтните цени ги одредува Фондот за здравство, а цените во Струмичката болница јас гарантирам дека се под највисоката стапка на цени која што одредува Фондот за здравство. И за тоа може да дискутираме на било кое место и на било, бидејќи овде во контрареплика немам повеќе од 30 секунди да ви објаснам. Околу клиничкиот центар заборавате дека во Штип постои медицински факултет, во Тетово исто така постои и затоа тие се и нарекуваат клинички центри, бидејќи тука покрај она основна здравствена дејност има и едукативна дејност и немојте постојано да ја замајуваат струмичката јавност дека е на сметка што нешто и на крај некој нема човек во фамилијата кој што работи на гинекологија. Значи, колку е успешна струмичката болница покажува фактот дека Благодарам. сега има околу 1450 породувања во однос на околу 900 во 2006 година.